Здраво дечки, сме во уште едно видео од овој серијал за React.js и во ова видео, значи официјално ќе почнеме да работиме на оваа апликација. Значи ќе ревртнам се сега на SourceTree и ќе почнеме од нула да ја креираме оваа апликација што имавме претходно. Ајде да одиме во SourceTree, правим да во еден файл на страна ќе окупирам целото ова како референца да го имам. Нека го тука, нека стои, ако на десктопот веќе го имам копирано, нека стои тука отворено. И сега можем да удрам ревърт на сега да ја исклучим апликацијата, Ctrl-C, SourceTree и сега може да ревъртнам се. Ке ревъртнеме овие файлови, Reset или Discard на Windows, мислам дека е се уште Discard, не сум сигурен. Base layout и на тоа discard. Овој нов файл може да му утреме remove. Океј. Одека ќе му речеме сега npm install, за да ги имаме истите пакети што ги имавме претходно и ги инсталираме повторно тие што ги додадовме. Треба да заврши каде, готово, clear. Трябва да сголемам ова, да гледате што правим, значи пишав npm install последната команда и сега може да му речеме npm start, да видиме апликацијата дека не иста како претходно. Се стартува, кај што гледате to do ја немаме, значи имаме иницијалната апликација од пред тоа. Па ајде да креираме нов файл во pages, овдека, new file, и ми се викаше todo.js. Може од about да ја земе целата страна. todo и само ќе го преминувам ова во todo. todo тука. Океј. Ајде да креираме рутата во index.js, за да може да пристапиме преку URL-то до оваа страница. Ќе го креирам about, ќе го копирам about, ќе речеме todo тука. Ајде да го импортираме тука todo page-от. Се вика todo. Значи ова ни е рутина, веќе го имам правено доста пати. Pages и еве todo. И тука долу место about во todo ќе ми биде todo. Ова, значи ќе го оптимизираме во некој наредно видео, место да го пуштиме како child, да ја пуштиме како child компонента, ќе користиме рендер методата што еднаш ви споменав, бидејќи е по-оптимално, меѓутоа за тоа ќе зборуваме во некое наредно видео. Ова го средивме сега во base layout, горе во Chrome. Ќе го изгасам, ќе работиме на Safari сега. Во base layout page-от ми се наоѓа овој bar тука горе да ја додадеме таа страница. Одиме во base layout. Еве ми ги овде навлинковите. Ќе копираме еден навлинк. И ќе го ставиме да биде, да речеме, втор, about некако трет. Ќе биде todo и ова нека ми се вика todo текстот. Ајде да одиме во нашата апликација и како што гледам го имаме todo со content about page, а требаше да пишува todo page, меѓутоа тоа секој ќе го смениме. Па ајде да одиме во todo page и да почнеме да работиме. Значи, ќе ги изгасам овие работи што не ми треба за сега, about не ми треба, page styles нека стои, base layout не ми треба. Ајде ќе ги копирам сега, значи импортите од тука. Значи ми требаат овие работи, значи од веќе готовиот файл што имам на страна копирано. Ќе ги копирам овие работи, grid, card header, card content, button и text field. Ќе ги ставиме тука. Океј, да видиме што друго можем да искористам за да не куцам код. Значи, вака, овој div мислам дека без layout и ова го имаме. Може да го земам овој grid, контейнер. Ќе одиме
по-лека. Значи водивод ли ми е внатре? Да, водивод. Пак. Значи го копирам овој div, ќе го избришам тој што го имам. Така. Page container, ќе го затворим овој div. Океј, до тука ми е добро. И внатре сега имам grid 1. Копирам и тој grid. Ќе го затвориме. Grid. Значи ова ми е grid контейнерот за целата страница. Па внатре да видиме што имам повторно. Имам еден айтем горе што ми е за header картата. Ќе копираме со се карт и ова ќе го затвориме. Океј, on change и тргнеме сега за сега. Имаме што име до тука. Значи, добиваме формата. Имаме add new и имаме два текст филда. Потоа што имам долу. Ова ми е save копчето. Значи, ќе го копирам grid layout-от, ајде, едно по едно. Може би требаше ова да го куцам. Што ископирав, да, ова ќе го тргнеме. Сега му доаѓа дека копи-пасте правам на кодот, но само JSX-от ќе го скопирам, а потоа ќе куцам дел од работите. Ова ми е, кај што ми завршил претходниот grid. Имам нов grid. Grid item, ова ми е за долниот дел. Не се гледа, бидејќи не е ништо ставено. Ова ми е за копчето, може целото да копирам. Тук от страната ми е ова. Копирате на целото. On click. Упс, нещо не копира в кој што треба. On click ќе го искоментирам. Значи, ако има и копчето, ќе има овие работи. Sortable контейнер ќе го оставиме и ќе го ископирам само овој дел овдека. Овој grid. За да добиеме некоја форма. Тоа ми беше, мислам... Да, под овој grid, уште еден grid, значи во рамките на тој grid контейнерот, значи овдека. Ќе го ставиме. Пишем тука to do title 1. On клика, да сега ќе го избришеме. Нема клик. И овдека сега. Мислам дека, да, ева го добивме првото to-do, копче со контент, ајде копираме. Значи сме добили некоја форма на нашата апликација. Ајде ова, да речеме, ќе го извадиме овој дел во посебна компонента. Значи ова ќе ми се вика to-do item. Ќе го ставиме во компонент, ќе направиме нов фолдер. To-do, нека ми се вика фолдерот и внатре ќе го кастиме to-do item.js. Овие ми се со JSX, нека стојат и со JSX. Ајде од некој да ви компонентите да functional компонента. Ајде ќе ископирам целата, нема врска. Copy, пасте. Овие работи ништо нема да ми требаат. Ни тоа нема да ми треба. Овие работи ништо нема да ми треба. Тоа нема да ми треба. Нека има еден div, functional component, ќе го преименуваме во, рековме,
Ќе го rename и copy. Rename и copy. To do item. И овдека место тоа рековме ќе го земам не functional component, туку од to do. Ќе го земам овој дел и ќе му направам копи. Додуше можеше само овој, само card елементот ќе го земам, а grid структурата нека ми остане во page компонент, тоест во to do page. Ми треба значи card и card header и card content да ги импортирам. Значи од card треба тие. Ќе ги импортирам, мислам дека button за сега не ми треба. Окей, не, сум имал сепак и button требаше да избршам. Button. Така стои тука. Окей, to do item. И рековме овдека ќе речеме to do data ќе прима во props. Едното. Од props ќе види to do data. Речеме овдека to do data.title. Title, значи ги имаме props. Ќе му пуштиме датата што имавме иницијално, како што ја структуриравме, имавме to do со ID, title и content. Значи тука ќе ми биде to do title, to do data.title, а овдека ќе имаме to do data.content. To do data.content, content, on click ќе ја повикаме од освен to do data ќе имаме delete to do item handler. Окей, и мислам дека тоа ми е тоа. Се вратиме тука да ја импортираме оваа компонента. Base layout. Пак имаме to do item. Значи, креиравме посебна компонента од овој дел овдека. Место да го имаме вака во некој линија код, имаме само една линија код. Import to do item from еднаш назад components to do item. Окей. И сега ова може комплетно да го замениме ова со све карт, може да го замениме со to do item. Во props рековме му пуштаме to do data. И сега може да речеме to do, значи да го копирам, да не го сгрешим името. To do data е еднакво на и ова ќе ми биде некој објект. Ќе имаме ID, две точки, 0, title е две точки, ќе имаме to do 1, на 1 и ќе имаме за content, ќе имаме ваква нешто. Што ќе ми се случи сега? Дали нешто има сгрешено? Ега што гледате повторно го имаме секој што треба. Кога кликаме на X, не му пуштивме ни една функција, затоа не ни функционира. Бидејќи таа функција ќе ја напишеме покасно. Значи ова го издвоивме. Ова ми беше за хедерот, не знам дали ова да го издвојам во посебна компонент, ќе го издвоим и ова, не знам. To do page header ќе го крстим ова. To do page header.jsx. Да видим дали можеме тука, можеме да го копирам, не е проблем. Повторно ќе му направам rename. Значи чисто праксираме за да правиме нови компоненти. To do page header беше ова.
грешно работа копирав. To do page header, to do page header. Да видим що работите ми трябва тук. Ова ќе го извршам. Ще извършам и ова. To do, тук трябваше и ова. Ќе го изкопирам целият ова хедър ще ми е. Карт. Че имаме вака. Сега имаме що ми фали. Има някоя грешка, само къде е грешката? Не, няма, се тръгна. Карт контент и карт хедър не ми трябват, бидейки не ги користам. On click. Само ова ќе го извадиме. Add new to do. Handler ќе го кръстиме. Ќе го откоментираме. Сега може и ова да импортираме компонента тука. Чисто дека ова ни е над ова, ќе ставиме и тука импортот да биде над него, чисто за да знаеме кој дека е да бидејќи ова повар, импортот нека стои повар. За да изгледа по-убаво. Точка, компонент, slash to do page header. Ево го. To do page header и тоа рековме дека ни беше овој дел тука. Меѓутоа ова не ни беше хедерот, тука беше нешто друго. Ова ни беше add to do, а не page header. Ќе го преименуваме. Add new to do item. Окей. Хедерот ни беше друго. Овие исто така две не ми требаат. Мислам дека и тука имаше работи што не ги користам. Да, овие две. Да се вратиме тука да го смениме ова add new to item. Тука ќе го смениме и тука ќе го смениме. Значи сега овие импортни ми се вишка. Како што гледаш ми покажа дека ги има, не ги користам никаде. Може да ги избршам. Да видиме дали се ми е кој што треба. Повторно го имам ја го имам и тука. Чисто за ова да ми изгледа по-убаво, ќе ставам уште едно вакво. Save со ID 1, to 2, to 2 ми ова. И го немам стайлингот, гледате сега ми се залепини двете едно за друга, но тоа ќе поработиме во наредното видео, сега нека стои вака. И ајде уште хедрот може би да го извадиме во посебна компонента. Да, овој дел може да го извадиме во нова компонента. New file. To do page header, како што крстивме претходно. ESX. Ајде од некоја компонента да ископираме, за да не куцаме непотребен код без потреба. Rename, copy, paste, ова ќе го избришеме, да видиме што ќе ни требат од props да извадиме. Од to do, еве го, ова ни е хедерот. Ќе го заеме тука, paste, save, card header и text field ми треба. Card header, под card ќе го импортираме и во card header и text field. И text field ќе го вземем импортот, батонот не ни треба. Упс, што избршам, не тоа туку тоа. On change, ќе го вземем тука, ќе го destructure од props ќе му направиме. On change handler, Окей, тоа го има, сега може да го импортираме тука. Копираме името само на компонентата. To do item и тоа ќе да е тука. Import to do page header from еднаш назад, components, to do, page header и рековме ова може сега да го замениме со тоа.
Се вратиме назад, kao što гледаме, се ни е чисто и убаво. За to-do item-от уште може би стайлингот да видим кој ми беше овдека. Се вратиме во претходниот файл, да видим како го местев. Мислам дека горе ми беа стиловите ставени. Change, не тука, тука. Travel container, да, тука ги имам ставено, ајде ќе го копирам ова, сега за сега ќе го ставиме во нашите to-do айтеми. Мислам дека можем да го ставам тука, ако не се лажам. Не. Можем да го ставам овој стил или тука, ама ќе ми дојде самиот grid item најверојатно. Не. Треба to-do item, не знам зашто. Нема врска, ќе видам да го средам и ќе оставим тоа во наредното видео. Сега нека стои вака. Како што гледате, почнавме со оваа апликација, значи ги имаме JSX-от наместено до некаде и ќе продолжиме во наредното видео. Поздрав, дечки!